Низа повици и обвинувања по изјавите на директорот на Бугарскиот национален историски институт Божидар Димитров, дека Македонската академија на науките и уметностите не смее да има став за договорот за добрососедство, особено за менување делови од учебниците по историја. ВМРО-ДПМНЕ и денеска побара институциите да реагираат на ваквите антимакедонски, негаторски и понижувачки изјави на одредени официјални лица од Бугарија. Членот на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Зоран Илиовски денеска го повика претседателот на Македонската академија на науките и уметностите да реагира на изјавите на директорот на Бугарскиот национален историски институт. Илиовски посочи дека Таки Фити како претседател на МАНУ има обврска да ги брани националните интереси, но оти тој со недели не се произнесува за нападите врз македонската историја, јазик и идентитет, дури и кога го прозиваат дека е подготвен за пари да си го промени идентитетот. Таки Фити, претседателот на МАНУ, го нема, молчи и се крие. Да имаше грам достоинство, ќе застанеше и ќе го одбранеше својот личен углед, угледот на институцијата и угледот на Република Македонија. Јавноста се прашува каков човек е Таки Фити, кога се повлекува и крие додека некој, како директорот на Бугарскиот национален историски институт, јавно му порачува нему и на колегите од МАНУ дека се луѓе кои сакаат само да живеат и да примаат плата. Јавно ги навредува дека знаат за ризикот Зоран Заев да ги избрка од работа сите ако тргнат против него. Затоа, според Димитров, од лични лукративни мотиви велеле секогаш да. Тоа се луѓе, ќе ми дадеш пари, ќе се пишам Бугарин, тоа е многу старо, заклучува Димитров. Тој не застанува тука, туку продолжува да зборува за украдена историја и менување на македонските учебници по историја. Цела Република Македонија е револтирана од ваквите јавни омаловажувања на државата, институциите и самиот народ, а Таки Фити мува не голази. Таки Фити лично може да се согласува или не со тврдењата на Димитров или со најавите дека Заев договорил да се бришат учебниците. Но како претседател на највисоката научна установа има обврска да ги брани националните интереси. Преку соопштение реагираа од МАНУ, оценувајќи ги како неточни и крајно тенденциозни тврдењата на Божидар Димитров. Од МАНУ велат дека неговите антимакедонски ставови им се добро познати на МАНУ и на пошироката македонска јавност и не заслужуваат посебен коментар. Во дописот до медиумите МАНУ пишува дека не била и нема да биде приврзок на ниту една политичка партија и дека не поседува информации за преговорите и содржината на договорот за пријателство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија, поради што наведува и не може во оваа фаза од преговорите да ги соопшти своите оцени и ставови. Апсурдни се и неразбирливи сомневањата искажани од страна на некои политички партии, дека МАНУ, не реагирајќи на провокациите на доктор Божидар Димитров, се откажува од заштитата и одбраната на македонскиот јазик, македонската историја, идентитет и култура. Напротив, фактите се сосема поинакви. МАНУ и Бугарската академија на науките во периодот по 2014 година остварија извонредно богата научна и културна соработка базирана врз принципите на рамноправност и заемно почитување и уважување, информираа од Академијата.